На 75 години од усвојување и декларација за човекови права токму на Обединетите нации, еве мала историја всушност, ќе потсетиме малку, ќе евоцираме спомени, били на 8 април 93-та, Македонија беше примена како членка на Обединетите нации врз основа на резолуцијата 817 на Советот за безбедност на ООН од 7 април 93-та со препорака привремено да биде ословувана со референцијата поранешна Југословенска република Македонија се до конечно решавање на разликата за името со Грција. Уште од самите почетоци за своето членство во ООН, Македонија активно придонесува и учествува во сите позначени проекти и активности во самата организација. Околу сега веќе 78 години постоење на ООН и нова утринска тема веќе најавивме утринава со соодветен превод, така што ќе имате прилика да уживате со Росана Дуџак, инаку постојан координатор на Обединетите нации во Република Македонија. So, Rosana, a warm welcome in our studio in Telma. So how does it feel maybe to get up so early? Да станете толку рано или пак можеби навикната сте од минатото? Добро утро. И среќен ден на Обединетите нации, да кажам. Јас сум всушност утренска личност, така да добро е за мене. Но чиста навика имам. Да, одлично. Супер. Споменавме всушност со Марија и Јоана околу оваа убава јубилејна бројка, 75 години од усвојувањето на декларацијата за човекови права. Би сакал околу централните настани денеска да говориме, би ги тоа, ако ми дозволите, само некое прашање, може би, на почетокот, со оглед на тоа дека во овој период голем дел од нашиот образовен сектор, да речеме, и институции се сочуваат со екзодус, може би, за младиот кадар. На што конкретно може би работи госпоѓа Росана Обединетите нации со релевантни македонски институции? Дали може би изметаме неколку години да се подигне квалитетот на образованието во Македонија? Тоа би сакал да ве прашам искрено на самиот почеток. Regarding the education, having in mind the issues that we'll be having and the exodus of Macedonian students and young people in the country. So tell us, what have you been working on with our institutions? Is there something you could share on this topic? Би кажала неколку збора за работата на Обединетите нации. Имаме 18 агенции што се активни во земјата. Нашето најголемо портфолио е всушност за животната средина, климатските промени и намалување на ризиците од катастрофи. Имаме агенции што работат на загадување на воздухот, чиста вода, поддршка на националните паркови, но исто така работиме на областта на социјални услуги. Ова е се поврзано со здравје, образование и социјална заштита. Затоа одговарам на вашето прашање во врска со младите луѓе. Со нив работиме, секако имаме УНИЦЕФ, кој што работат со децата, но имаме и област на работење на промовирање на достојна работа и ова е поврзано со помош на младите да најдат работа, да најдат соодветни образовни услуги. Мислам дека приказната за миграцијата од земјата е доста комплексна, да, навистина е така. И бара малку по комплексни програми покрај образование и здравје за да се сигурно дека секој се згрижи. Значи, долгорочен процес бил ова. Да, секако. Дали може би човечкиот капитал, госпоѓо Росана, и понатаму едно од најголеми предизвици за земјата? Проблемот, како што кажавте, е прилично комплексен и долгоречен, меѓутоа, еве, ќе кажеме, започнувајќи понекогаш и со лошите здравствени и образовни резултати, па се до се вкупниот, не можеме да користиме флоскули, нели, се вкупниот политички контекст во земјата, што полого време води до иселување, нели, на младите. Искрено, чувствувате може би дека има позитивен епилог целата состојба? Yes, Madam Rosana, human capital is definitely a big issue that we have here, and as you mentioned, is a complex issue and is a long-term issue that requires a complex approach. So, having in mind the bad health results, the bad education results that we have in the country, do you think that in the future this could have a positive outcome in some way? What is your opinion on the situation? Апсолутно, мора да продолжиме да инвестираме во овие области, без разлика кои се предизвиците, како општество и како земјата, и ние, Обединетите нации, сме тука да ги поддржиме институциите и да придонесеме, да.
Мислам дека не одем на Генералното собрание на Обединените нации имаше самит за одржливите цели и владата посочи амбициозни заложби за човечки капитал и зелена транзиција и мислам дека ова е нешто што долгорочно би подпомогнало. Во моментот да ви би сакал уште некој прашање, ако ми дозволите, апропо агендата 2030-та, каде до сега може би има постигнато најголем напредок во исполнувањето на истите цели, каде може би заостанува Македонија? Апропо агендата за 2030, where do you think there's the biggest progress achieved in the country from Macedonia actually and where we are lagging behind? Сушност, имавме импресивни резултати од неонатален морталитет и иако уште треба да се направи понос на децата, поврзано со вакцинациите, имаше проблемни с целиот свет за време на COVID. Луѓето не се вакцинира, значи ова може би е резултат постпандемијата? Да, постпандемијата. Инвестициите, да се обидеме децата навреме да се вакцинираат, гледаме дека напредуваат, но се уште е потребно. Но мислам дека има интервенции кои што навистина добро се одбиваат. Во врска со настаните, сигурно ќе ве прашам уште некоја може би минута ако ни остане време. Денешната програма започна со годинешната конференција на ООН, која што е посветена теми за човековите права. Со оглед на што годинова всушност се одбележуваат 75 години, како што споменавме со Јана и Марија на линкот, 75 години од усвојување на Декларацијата за човекови права. Така што можеме да споделиме за генералите и податоците денес за конференцијата, која што ќе се одржи, ако не се лажам, во сетиштето на Александар Палас. Let's talk a bit more in a few more minutes about the events happening today. As we said, the annual conference is now focused on human rights and as also, as we mentioned, is 75 years from the adoption of the Declaration for Human Rights. So what could you tell us about today's event? What is going to happen? Значи, имаме три настани денес. Првиот за конференцијата на Обединените нации ќе има две главни теми за човекови права што се поврзани. Првото е за дискриминација и развој. Како да се осигураме дека дискриминацијата нема да ги спречи луѓето тоа да го добијат животот што им е потребен и иднината. Вториот панел се фокусира на погрешни информации, лажни информации и говор на омраза. Ова е нешто што е навистина присутно на секаде низ светот, но идејата на дискусијата денес е да се дефинира како би можеле да интервенираме. Каде добри работи се вршени во однос на политики и закони, но како што се обезбедени во оваа земја има јазови меѓу самот закон и неговата имплементација, да, навистина. И затоа е диалогот денес. Како да се осигураме дека се движиме кон напред, кон една ситуација во која што би можеле да го спречиме говорот на омраза и да се осигураме дека никој нема да биде оставен назад. Значи, поправете ме ако грешам, но мислам дека е активна кампања за време на овој период за говорот на омраза. Да, точно. Да. Денес конференцијата ќе се случи, но ќе продолжат активностите и потоа. И имаме неколку агенции на она што веќе работат на оваа тема. Само на оваа конференција да биде нешто слично како панел дискусија на кој што говорници ќе имаат свое учество или како ќе е замислена денешната конференција во Палас? Па, ќе има панели, но исто така модераторот ќе бара од публиката да даде коментари доколку има тако. Значи, по интерактивен пристап има. Втори дел на програмата исто така ќе биде, ако не се лажам, околу 13 часот и официјалниот прием по повод денот на Обединетите нации. And if I'm not mistaken, the second part of the program around 1 p.m. will be the UN Day reception as well, official reception. Yeah. Да, абсолютно. Сека година имаме таков прием, сите национални партнери, граѓанско општество, владата, локалните партнери, но и меѓународната заедница. Ако ве прашам околу центарот за одржливи резултати, во кои области можеби на ЦОР има најголемо вложување од страна на Обединените нации во Македонија? Ако може да ми кажете. Оде сегашното искуство. Results in the country. In which part would you say, regarding the Sustainable Development Goals, there's the biggest investment in Macedonia? Тешко прашање да го одговорам ова во однос на во различни региони на земјата, мислите, или генерално?
или во тематските области? Мислам дека второто. Па, дефинитивно, како што почнав да кажувам, областта на енергија, животна средина, климатски промени се значително поносни инвестициите, но исто така активни сме во добро управување, управување на општините и социјални услуги. Какви реформи на ООН се планирани, може би, испроведени во последните години во однос на она клучна улога да ги зачуваат еве и унапредуваат мирот и просперитетот, кога веќе, госпоѓо Росана, сме сведоци на прилично немирни подрачја, географски подрачја, веќе, кој би рекол, еве, моите внуки знаат често пати да ми кажат, во 21 век веќе се плашам да патувам бидејќи гледаме нели постојано немир. Можеби што значи самата реформа за позицијата, организацијата на ООН конкретно во Македонија и деслувањето можеби во иднина, ако земеме во целосната рамка. And also, Madam Rosana, when we take a look at the fact that there's plans and reforms for safeguarding the peace, the prosperity of the region, and we're living now in a period of geographic disturbances, and my nieces as well can say to me of pretty frequently, oh, I'm afraid to travel right now, and we're living in the 21st century. So what do you think that would be the actions the UN would take in this regard? Па, делот, вклучувањето со младите, прво е да се разбере кои прашања ми за сегата. За сегата, ако ми кажете дека тоа е безбедност и загрижени се за патување, мислам дека важно е тука родителите и заедницата да се осврнат на со тоа какви страхови децата растат. Во однос на обединетите нации, прво, вклучувањето во менталното здравје на младите, тоа е, на тоа работиме, тоа почна за време на пандемијата и продолжи. Мислам дека COVID ни помогна да откриеме дека има подлабоки проблеми. Но исто така работиме и со младите во регионот, во однос на градење на социјална кохезија, охрабрување на младите од различни заедници да комуницираат едни со други. Колку повеќе младите осознаваат за другите заедници и другите луѓе, помалку се плашат. Нешто би прашал, поле на кое што доста работите, дали постои можеби многу простор во Македонија да се зајакне улогата на приватниот сектор, нели во самиот одржлив развој? На глобално ниво придржувањето до, како што кажавте вие, еколошките, социјалните и управувачки стандарди, па би рекол стана некако можеби нели и тренд во приватниот сектор. Дали мислите дека има некаква трансформација во Македонија? Think, would you say that there is some sort of room to strengthen the role of the private sector? Because on a global level, as you said it yourself, we're seeing trends towards environmental issues, social issues, governance issues. So do you think that there is a possibility here to strengthen this area? Апсолутно. Вклученоста на приватниот сектор и националните влади од суштинско значење за одржливиот развој. На животната средина потребни се компании што се грижат за одржлив развој и се подготвени иницијатива да преземат. Вистински предприемачи се. Да, да. И младите треба да бидат поттикнати да инвестираат во зелена енергија и да инвестираат во нови начини на работење. Дефинитивно, вклученоста во приватниот сектор е од суштинско значење во секоја земја, но тука мислам дека има простор за раст во однос на инвестирањето во нови компании. Ви благодарам уште еднаш. Еве, оставам уште некоја секунда само да ги поканите уште еднаш и честитки уште еднаш за овој јубилеј. Well, thank you. I will just leave you a few more seconds to invite everyone to the conference and congratulations on the jubilee. Thank you. Actually, ви благодарам. Сушност, денес, трет настан е над преварот за цртање на млади, кој што ќе се озвели на Музеот за современа уметност во 5 часот, третиот дел од настанот, така да? Да. Значи, имаше надпреварот за цртање на кој што добивме над 200 прилози од деца и млади. Победниците ќе добијат наградата вечерва, но следните 3 дена, навистина ги охрабрувам сите да го посетат Музеот на современа уметност и да увидат што младите мислат во оваа земја за човековите права. Одлична тема е секогаш. Среќен ден на Обединетите нации. Ми претставуваше задоволство да запозна.